Европската агенција за борба против корупција казни грчката компанија Актор со 50 милиони евра поради измама и перење пари при изградба на автопатот Демир Капија - Смоквица, пишуваат грчките медиуми. Грчката градежна фирма во 2012 година го доби тендерот за изградба на 28 километарската делница, а стана актуелна во 2014, кога СДСМ обвини дека од македонски банкарски сметки незаконски биле извлечени 3,5 милиони евра. Друштвото на писателите на Македонија ќе побара од Министерствата за образование и наука и за култура да ја преиспитаат содржината на лектирите за основно и средно образование. Според ДПМ, содржините на лектирата што им се нуди на учениците во голем дел е застоена и не кореспондира со вистинските вредности во делот на класичната литература, но и со новите трендови во домашната и светската книжевност. Во сенка на двата терористички напади во Манчестер и во Лондон, под силни мерки на обезбедување, денеска во Велика Британија се одржуваат вонредни парламентарни избори. Според анкетите, најмногу шанси за победа имаат конзервативците на Меј, но влада би можеле да формираат и лабористите на Корбин со поддршка на помалите левичарски партии, откако последните анкети покажуваат дека предноста на Меј се топи.